На традиционалниот четврти детски фудбалски турнир „Свети Атанаси Велики 2019-та“, што се одржа во Оризари, а го организираше Фудбалската академија „Младост Тошев“, настапија екипи од генерациите 2006, 2008 и 2010 година од повеќе фудбалски школи и академии во регионот. Љубителите на фудбалот имаа можност да видат мошне квалитетни дуели, но и талентирани поединци кои се фудбалска иднина на Оризари, Кочани и пошироко. Еве ги резултатите, пласманот и најдобрите поединци на турнирот. Во генерацијата 2006 првото место го освои Академија „Младост Тошев“ од Оризари, пред „Фудбал Старс“ од Кочани и Академија „Апостолов Пандев“ од Штип. Најдобар голман Ристе Лазаров од Академија „Младост Тошев“, најдобар играч Дейвид Лазаров од Академија „Младост Тошев“, најдобар стрелец Марио Симовски од „Фудбал Старс“. Кај генерацијата 2008 првото место го освои Академија „Апостолов Пандев“ од Штип, второ место Академија „Младост Тошев“, трето место „Фудбал Старс“. Најдобар голман Методи Димитров од Академија „Младост Тошев“, најдобар играч Филип Маџунарски од Академија „Апостолов Пандев“, најдобар стрелец Јоаким Ѓоргиев од Академија „Апостолов Пандев“. Кај генерацијата 2010 првото место за „Фудбал Старс“ од Кочани, второто место Академија „Апостолов Пандев“ од Штип и трето место „Форца“ од Штип. Најдобар голман Јордан Четрајчев од „Фудбал Старс“, најдобар играч Филип Митев, „Фудбал Старс“, најдобар стрелец Марко Јакимовски од „Форца“. Натпреварите се одиграа во спортската сала на Основното училиште „Крсте Петков Мисирков“, а на организацијата на турнирот немаа никакви забелешки учесниците и присутните.